состанок. Каков состанок, бе? Цел сат те чекаме. Цел сат те чекаме, бе, каков состанок? Еве чекаме, еве. Ако сакате, ве чекаме на состанок. Изберете си претставници и дојдете си на состанок. Може да не чекаме, еве. 50 минути те чекаме. 50, не ви е срамно, не ви кажа уште, ние сме мрзнати луѓе, па ние не работиме во канцеларија. Само малце. Не, колку луѓе ве чекаме. Сега прифаќаме состанок. Значи со сите, да. Со сите. Со сите, да. Со сите, да. Влезете, неколку луѓе не собира. Влезете 20-тина луѓе. Не, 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 нема да влегуваме. Тука пред сите. Не, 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 мора на внатре. Како мора внатре? Зашто мора внатре? Како сега најде време да излезе? Совет ни траеше, советот. Ама како сега требаше да закажеш у 5 да дојдеме. Али у 6 да дојдеме. Како ти ни закажуваш? Не, не, не. Господине Богдановиќ, вие сте јадени, ние цел ден не сме јадени. Ја не сум јаден. Е, па плати ја сметката, ондека. Не сме дојдени сега за сметка. Дојдени сме да видиме да го решиме проблемот. Па го да го решиме. Па тенески затворивме, како така? Имавме совет, траеше малку подолго, се пролонгираше, морав да се вратам да ги потпишам луѓе. Изберете луѓе кои што сакате да разговарате, влезете, ќе разговараме. Не е проблем. Дајте предлог што е, како е, има совет, ќе го поднесеме да се реши. Не бегаме ние од тоа. Бе, барем малку. Ајде, вече ќе се видиме. Како може вака да врземе на минус 20? Слушајте ме сега. Имаше претставници од општината, беа внатре, мислев дека сте почнати, ни траеше советот. Не Значи, ние На 60 години глупо ми е полиција као ја да ќе убивам некого. Решете 10, 15 луѓе за да не се ствара галама, треба да најдеме заедничко решение. Луѓето ќе влеземе пак, ако не Влезете десетина луѓе. Нема сите.